Жители на Кочани рано изутрината излегоа на целодневен протест и го блокираа патот кон Пониква на Осоговските планини, кој води и кон комуналната депонија во близина на селото Бели. На тој начин го изразуваат незадоволството од нерешавањето на проблемот со опалењето на отпадот на депонијата, испуштањето густ чад и енормното загадување на воздухот, што се чувствува и во градот. На блокадата кај крстосницата кон селото Бели, присутните рекоа дека се работи за спонтан собир, на кој нема да му дозволат на ниту едно комунално возило за транспорт на отпадот и од Кочани и од соседните општини Виница, Зрновци и Чешиново Облешево да помине кон депонијата. Многу зборење имаше, многу пишување имаше, многу коментари имаше. Очекуваме барем 5% и до 10% тие што ги коментираат да дојдат, ќе биде доволно. Тука веќе не се работи за иднината, него се работи за сегашност и на нас и на децата наши. За да си исчистиме депонијата, оти надлежните што ги плакаме некад не се кадрни да исчистат. И сега ќе стопираме дотур на отпад и од околните места и од самиот на возилото од самиот град и приказната е завршена. И има си луѓе платени за тоа, како ќе го најдат решението, нека повелат. Ние стоеме на располагање. Ако не се депонира ѓубрето, ќе се затрупа па градот. Тоа е како викат, ако е бал, нека е маскен бал. Градот е и солидно затрупан, за малку некеме да се пазарим. Треба некој сериозно да не сване дека има сериозни болести како последица на горење на депонијата. Поред мене прво да се види кој има донесено одлука да од другите општини се депонира отпадот кај нас. Не ја знам причината која е. Зашто они да нема депонии, а кај нас да биде колективна? Ако веќе би морало да биде колективна, да не се случува ово што сега ни се случува на нас. Жителите на селото Бели бараат да се најде трајно решение со дислоцирање или целосно затворање на депонијата, за да се спречи не само загадувањето на воздухот, туку и деградирањето на лозијата и другото земјоделско земиште во низината околина. Нека стоја ѓубрето у градот. Нека дојат од градот и они тука. А ѓубрето нека стоја у градот. Значи смета на сите, смета и на градот, смета и на селото, на сите општо. Секојдневно се пали. Па е ненормална работа, виш. Сега, нека преземат нешто. Ние сме тука, ќе се опреме овие возилата, не ги пуштаме на шудовајаца. Дјубре, оно, а друго ќе се пройдува. А иначе овие нема да минат никако. Тука ќе стоеме 24 сата седа. Граѓаните кои протестираат, утрово имале средба и со раководните луѓе во комуналното предпријатие Водовод, кои ги информирале дека од вчера е ангажирана механизација што работи на затрупување на отпадот. Не мислам дека е маскирање на реалната ситуација. Привидејќи и до сега имаше обиди, ама кратко трајни. На влезот на депонијата е одредено 24-часовно дежурство со вработени во предпријатието, кои ќе го контролираат влегувањето на неовластени лица, за да се спречи намерното подпалување на ѓубриштето.